На поранешниот сопственик на Џумаилија Зоран Даневски повторно ќе му се суди за дело за кое веќе доби 5 години затвор. Ова е одлука на Основниот суд во Свети Николе кое го уважило барањето за повторување на постапката. Даневски од Свети Николе беше осуден на казна затвор во траење од 5 години за злоупотреба на овластување во стопанството. Пресудата беше изречена на 23 мај минатата година и потврдена од Апелацискиот суд на 23 март годинава, со што стана правосилна. Во барањето на бранителот на Зоран Даневски, доставено до Основниот суд Свети Николе, се наведува дека пресудата била донесена на главен претрес во отсуство на обвинетиот, односно му било осудено во отсуство. Од тие причини, бидејќи бил осуден во отсуство, а сега се наоѓал во земјава, адвокатот предлага да се повтори постапката и претресот да се одржи во негово присуство. Судот во Свети Николе го прифатил ова барање, за кое позитивно се изјаснило и јавното обвинителство, пошто е донесено решение да се запре извршувањето на казната по пресудата. По предлог на јавниот обвинител му е одредено притвор во траење од 30 дена. Во мај годинава обвинетиот Даневски беше пронајден во Република Бугарија и врз основа на одлука на надлежните судови на 20 мај е екстрадиран во Република Македонија.